кај нас менеджментот е ако клубот има пари, тоа е менеджмент. На тоа ниво сме се уште, меѓутоа еве имаме два клуба, две екипи во Македонија, Еврофарм, Пелистер и Вардар, кои веќе влагаат во таа приказка, во тој филм каде што се почитува менеджментот, каде што почнува да се менеджираат вистинските вредности на играчите, на екипата, на градот, каде што се живее, на спортска сала. Ја повеќе пати имам кажано, срамота е, баш ми е драго и македонска телевизија е тука, да една Битола нема сала, не е она сала. Да тука дојат екипи од светски ранг во Битола, да од аеродрома 3 саата по патот и да дојат во наа сала. Да нема Битола сала за 5-7 милијади гледачи, тоа е срамота за цела Македонија. Како што е развиен ракометот во Битола, се разбира. Град на ракометот, тоа е познато на сите. Капата доле за чекорот кој што го направи, Николај го прави низ годините, но за да сето она што негово искуство, негово знаење, негово видување на проблематиката и струката да го стави на хартија и да има храброст нормално да го објави, да го стави на оцена на стручната, меѓутоа и на ракометната јавност која што нели кај нас е секогаш строга, захтевна и со високи очекувања, а за на ниво на Битола да не разговарам години наназад спорт број 1 кој што сигурно во годините што доаѓаат ќе продолжи да биде така како што и досега. Идејата е да се помогне работењето на секој кој што е вклучен во ракометниот спорт и генерално во спортот во Македонија. Колку ќе биде користена и колку ќе има позитивни или негативни критики, тоа зависи од корисниците. Не може да имате врвен спорт без строго контролирана исхрана. И тоа е необходност во развојот на спортот. Така да самиот процес на развој на спортот бараше да има дел на спортска исхрана.